Децата се круна на нашиот живот. Секое дете по еден скапоцен камен во неа. И веројатно, кога и да зборуваме за оваа безусловна и возвишена љубов, мислите ни летаат кон нивните срца, тие да бидат неизмерно срекни и насмејани. Убаво е чувството кога вашето 2-годишно дете за прв пат го праќате во градинка, без солзи, без тажни разделби, едноставно со насмевки и радост. Ça c'était qui? Qui pique. Qui pique le Hérisson. hérisson. Voilà. Pourquoi il a choisi ce nom-là, qui pique? Parce qu'il pique. Parce qu'il a des Piquant tout mal. tout mal. Alors, il peut faire mal avec ces piquants-là. Si tu touches le hérisson, il va te piquer. Денеска ја прочитавме приказната, кога сме тројца, помалку ни е ладно. Значи се работи за една кратка приказна за тројца пријатели од шумата, бидејќи ги работиме животните од шумата, ја одбравме оваа приказна и исто така ја поврзуваме со зимата. Како тема се работи зимата во овој период. Децата, значи, тука имаат за задача, освен нели да слушаат, исто така да даваат кратки коментари, забелешки, ги потпрашуваме за тоа колку разбрале и дали разбрале и исто така даваат сугестии, идеи. Например, имињата на сите три лика се поврзани на некој начин со нивните физички карактеристики, така да ги прашуваме децата дали некако на некој начин го поврзуваат името со карактеристиката и даваат своји идеи нормално на француски јазик. Значи, првиот лик од приказната е верверичка, која што се вика Каснуазет. Вториот лик е ежето, Кипик, и третото е зајачето Туфи. Името на секој лик е поврзано со некоја карактеристика физичка на животните кои што живеат во шума. Каснуазет всушност е оревокршачка или дека крши лешници. Во моментот имавме неколку лешничиња за да го презентираме тоа. Децата исто дадоа предлог дека можеби тоа е желат, меѓутоа нели објаснивме дека желатите децата не ги јадат и дека се лешници. Кипик на француски е тој што боцко. И третиот лик, зајачето Туфи. Туфи е нешто што е мекичко и топло. Кажете ми, дали ви се допадна приказната? Градинката спаѓа под Министерството за образование на Франција. Нормално нашата градинка е акредитирана и од нашето Министерство за труд и социјала, но одењето во градинка во Франција е задолжително на возраст од 2,5 години. Тоа значи дека образовниот процес почнува од 2,5 години, тоа е мала група, средна и голема група, и детето кога ќе дојде во голема група, за да се запише во прво оделение треба да биде спремно. Тоа значи дека треба да биде спремно да ги препознава буквите, броевите, ракописното пишување, бидејќи во прво оделение веднаш почнуваат со програмата. Во овој дел овдека намерно застанав за да го покажам она што не прави различни од другите и што е карактеристично за образовниот француски систем, тоа е што секое утро, кога почнуваме со настава, учителката на секоја група и во секое оделение ги собира децата, тоа се викаат ритуални утрински активности, и тука се ставени деновите од неделата, броевите од 0 до 31, месеците, се гледа кој ден сме денеска, значи се учи ориентацијата во времето, денес, утре и вчера. Потоа гледаат присутни и отсутни, колку момчиња имало, колку девојчиња, и со тоа се учи и математика, односно собирање на еден индиректен начин. Така стануваме свесни за броевите, за сметањето и, например, денеска имало 8 деца, колку имало присутни девојчиња, колку отсутни девојчиња. Имаат календар, секој дете има календар, од понеделник до недела. Во сабота и недела ставаме кукичка, бидејќи така учат дека сме дома. Потоа имаме од понеделник до петок и доколку има некој настан или некоја активност, учителката го црта на календарот и бројат, например, колку денови има до тој настан. На тој начин исто така се учи ориентацијата во времето, но исто така се учи и да се брои на француски, на македонски, на англиски, на било кој јазик. Ги имаат закачано годишните времења, секое дете го има своето име и кога завршуваат некоја активност, например, еве денеска имале некоја математика имале активност, лавиринт, и секое дете
Откако ќе заврши, треба да си ја земе картичката и да го напише името. Напати ни заличува на бајка, напати на странска образовна програма, но реалност е тука, до нас. Овие мали раце се вистински уметници. Умеат да сликаат, цртаат, низ игра ги препознаваат и учат уметничките правци. Го разликуваат Матис од Енди Ворхол, права движења како Пикасо. Во моментов се наоѓаме во трпезаријата на Француското интернационално училиште, каде што децата од градинката и од училиштето јадат. Нудиме доручек, ручек и ужина. Значи, ова се просториите каде што јадат. Ручекот го спремаме посебно во согласност и разговор со нутриционист. Најчесто е застапена храната од нашето поднебје. И преку ручекот исто така гледаме да ја вметнеме таа култура на јадење и однесување на маса. Значи, секогаш имаат супа, имаат салата, имаат главно јадење, имаат десерт, манипулираат со лажица, со вилушка, лепче. Значи, сета онаа култура и начин на јадење како што е во Франција и кај нас во рестораните. Значи, треба да научат да се однесуваат и да ја сакаат храната, да знаат дека храната не е само за да се најадеме, него исто така да имаме љубов и ритуали кон јадењето. Се мијат рацете пред јадење, после јадење, да остане чисто во самата просторија во трпезаријата. Нормално потоа имаме персонал кој што тоа го чисти, го дезинфекцира, значи секогаш гледаме тоа да биде на највисоко ниво во поглед на хигиената. Учиме за здрава храна, за здрави навики, што е убаво да се јаде, што не е убаво да се јаде, колку треба да се јаде. Например, децата знаеме дека се фанови на чипсот, смоките, на чоколадата, меѓутоа учиме колку пати може тоа да се јаде, дали воопшто треба да се јаде, зошто треба да се јаде овошјето и зеленчукот, и бидејќи сезонски се прави храната во согласност на тоа што имаме во моментот од овош и зеленчук, зошто тоа треба да се јаде, и на тој начин се учи и вокабуларот за овошјето, зеленчукот, храната. Некогаш воведуваме и да речеме недела на италијанска храна, па правиме италијански специјалитети, на француска, на турска, на грчка. Значи, сепак воведуваме и друга храна, за да може децата да имаат поголема култура и поголемо знаење за храната. Задолжително имаме француски десерти, задолжително имаат и француски специјалитети, бидејќи сме сепак француско училиште и треба да се запази и француската култура. Ова е спортска сала која што е наменета за децата од градинката. Во француската програма физичкото воспитување е задолжително, односно го имаат секој ден по 45 минути. Секоја професорка си ги спрема сеансите за спорт, меѓутоа нашите деца имаат и соработници од надвор. Сега ја воведовме капоерата, танцот. Децата од големата група се вклучени во програмата по физичко воспитување заедно со децата од училиштето, што значи дека во пролетниот период децата од градинка одат задолжително на пливање. Тоа е задолжително во програмата. Одат на искачување на карпи, на колективни спортови. Секоја година, на крајот на учебната година, ја спремаме програмата за физичко воспитување во согласност со француската програма, со нашите можности, така да физичкото е доста застапено. Секој ден по 45 минути во градинката. Имаме реквизити, опремени сме со реквизити и исто така покрај тоа што се одржуваат во спортската сала, кога е убаво времето одат и надвор имаат спортски активности или пак во некои други спортски сали. Дзирнавме во училниците. Тивко е. Секој си ја работи својата задача. Зборуваат француски како родени парижани. Дисциплинирани и полни со знаење. Се изненадивме од нивната голема дружба, вистинско пријателство. Заедно прославуваат родендени, празници, дури и на годишни одмор одат заедно со своите родители.
откако детето ќе излезе од ова училиште, прво развива критичко мислење, бидејќи работиме многу на детската литература и на читањето книги. Се работи многу уметност, значи веќе се шири погледот кон уметноста, кон правците, кон писателите. Има индивидуален пристап, бидејќи максимумот на ученици во секоја оделение и секоја група е по 15 деца. Максимално се посветуваме на секое дете, максимално го вадиме најдоброто од секое дете. Исто така ги осамостојуваме, односно имаат децата учат да работат сами, да не бидат постојано мама и тато дома, но се учи доста да бидат сами, да бидат самостојни. Се збогатува многу вокабуларот на сите три јазици, на француски, на македонски и на англиски. Така да се работи многу и максимално сме посветени, се работат многу проекти, многу излези. Тука ќе ја спомнам и наставата во природа, во која што се одвива секогаш во јуни месец. И она што не прави различни од другите како градинка е во наставата во природа се вклучени децата од 2-годишна возраст. Значи доаѓаат со нас и остануваат со нас по 2-3 дена некаде во некој дел од Македонија, каде што запознаваме култура, традиција, природа. Работиме на многу проекти, на многу настани, така да веќе во најава имаме доста настани за кои што Македонската радиотелевизија ќе биде известена и со која што ќе соработуваме и во иднина.